Заврши 15-тата меѓународна ликовна колонија Дениро. Оваа година се одржуваше од 15 до 25 јуни во Битола, во просториите на Хотел Дениро. Во текот на овие 15 години на колонијата учествувале на над 180 уметници, кои направиле околу 450 дела. Годинава учество зедува уметници од Бразил, Италија, Индија, Шпанија, Германија, Србија, Бугарија, Украина, Турција и Црна Гора. Денес ја завршуваме 15-та поред ликовна колонија Дениро, на која што учествува 15-тина уметници, од кои 10-тина беа од странство. И тоа, значи, не само од Македонија, имавме од Бугарија, од Србија, од Црна Гора, но исто така и од Германија, Англија, Италија, Шпанија, од Бразил имавме двајца, од Индија, исто така од Украина. Тие твореа овде 10 дена и доста импресивно. За мене е пријатно изненадување, затоа што не само по број, не само по квантитет, негде создадените 60-тина дела и штафелајски формат и уште една десетина мал формат, изобилуваат со високи уметнички вредности, соодветни на нивното реноме, не само во нивните земји, туку и пошироко. Така што тие беа прави амбасадори, јас ги нарекувам ликовни амбасадори на нивните земји, меѓутоа и ние како домаќини направивме се да ја запознаат не само Битола, туку пошироко и еден дел од Македонија. Им организиравме еднодневен излет во Охрид, каде што ги видува и спомениците на нашиот бисер. Оваа колонија стана бренд на Битола, но и на државата, посочи Петровски, и додаде дека следната година оваа колонија ќе се пресели во нов поголем објект во Подпелестеријето. Може би е нескромно да кажам, затоа што сум координатор и уметнички директор, меѓутоа не можам да го скријам тоа дека оваа колонија веќе стана не само бренд за Битола, туку и за цела Македонија. Интересот е се поголем. Таа е веќе уникатна. Кога избираме учесници за колонијата, уметничкиот совет, навистина имаме доста квалитетни кандидати, можностите се тие, но затоа пак организаторот, фамилијата Филевски, Силвана и Драги, веќе градат објект наменски за оваа колонија, и во подножјето на Пелистер, и од едната година ќе имаме уште по големи можности за пречек и за и да има овозможиме услови за работа на уметниците. Илјана Атанасова Иванова доаѓа од соседна Бугарија. Родена е во Варна, но живее во Софија. Нова колонија е за прв пат. Коментираше за разликата на уметничкиот израз во Бугарија и Македонија. Ами ние тука сме многу еклектични, сме од всякакви страни. Ние тука на оваа колонија сме од повеќе држави низ светот. Има разлика кај сите и сите сме уникатни на свој начин, но уметниците тука ми се некако поотворени, користат повеќе бои, имаат повеќе слобода на изразување. Но во секој случај, повеќе не ми е традиционална уметност од државите. Луѓето секојдневно примаат бројни информации и тоа делува на уметниците. Некако се ми е шарено, не е повеќе ништо конкретно, освен во Африка. Таму се позатворени, таму поинако функционираат работите. Мене на оваа колонија ме инспирираше музиката додека работевме. И она што ми будеше емоции, длабоко во мене што беше насобрано. А ние како народ сме многу блиски. Се чувствував како да сликам дома. Се чувствував како да сум дел од вас. Без разлика што ми е туѓо место. Многу ми се допадна Битола. Луѓето тука, храната, сепак е ново искуство и добро е. Меѓународната ликовна колонија Дениро во Битола изминатиот период има организирано над 40 изложби во Македонија и надвор од неа. Оваа година се обележува и 10 години од збратимувањето со ликовната колонија Буљарица Арт од Црна Гора.